Da li ovije mjeseci polovina beja dovoljni za cijelosan odmor po premnogu napornata sezona što imate lani? Pa tako, imavme dosta naporna sezona. Koliko možemo se odmorimo, maksimalno go iskoristimo ovije mjeseci pol dana za odmor. Сега сме спремни за нови предизвици. Денеска е првиот собир на Металург. Се надаваме ќе се спремиме добро и ќе се пласираме повторно во Лига шампиони. Гледано од играчки кадар се засиливте со неколку квалитетни имиња. Веруваш ли дека овој тим на Металург е посилен од онеланскиот? Па така, донесовме доста квалитетни засилувања на бековските позиции, каде што може би бевме и најтенки. Најголема засилување е Павел Атман оваа година, стварно едно за мене најдобро засилување што може да биде за Металург. Се надеваме на влез во Лига шампиони и да го повториме пласманот од прошлата сезона. Зборува за Пик Сегет. Добивте еден бонус со повлекувањето на Атлетико Мадрид, сега само баражот со унгарците решава. Колку квалитетен тим е, дали Металург може да го мине? Па така, може би нешто полесно овој бараж со Пик Сегет, колку што требаше да играме турнирски, нели со Сегет и со Монпелје. Сепак, мислам дека шансите се 50-50 и Пик Сегет е доста засилен оваа сезона, донесе 3/4 шпанци во нивната екипа. Сепак имаат нов тренер, може би ќе им биде малце потребно време да се уиграат. Треба да го искористиме тоа. Сепак Метору костана на костурот од лани. Треба да се вклопат и останатите играчи добро и сметам на пролаз понатаму и да се пласираме во Лига шампиони. Океј, фала.